Во тек е изградбата на мултифункционалното игралиште во Радовишко Тополница. Секојдневно се работи на уредување на теренскиот простор, а во најскоро време жителите од ова село ќе добијат модерен спортски терен опремен со рефлектори и други спортски реквизити. Градоначалникот Сашко Николов се надева дека игралиштето ќе биде отворено најкасно до почетокот на наредната година. Еве сега ја реализираме можеби најбараната инвестиција, односно најбараниот проект за жителите на селото Тополница, а тоа е изградба на мултифункционалното игралиште во дворот на основното училиште и мислам дека еве до крајот на годината или почетокот на следната година овие жители веќе ќе го имаат ова модерно мултифункционално игралиште. Со тоа ќе го реализираме нашето ветување пред самите жители. Мултифункционалното игралиште во Тополница ќе биде вистинско место за спортски активности на младите. Жителите се надеваат дека наскоро ќе се формира и фудбалски клуб, а со тоа ќе почне да се развива спортот во ова село. Се почнати работите за изградба на мултифункционалното игралиште, што ќе биде наменето за извршување на одредени активности поврзани со наставата физичко и здравствено образование, како и за младите да се надеваме дека во иднина ќе се формира една фудбалска екипа, како и ќе успееме со текот на времето, ќе планираме, ќе се ангажираме да се направи, да се одржува турнири, ќе се организираме и ќе успееме, се надеваме дека ќе успееме оваа активност да се реализира. Од локалната самоуправа додаваат дека спортските активности ќе продолжат понатаму и во другите населени места, со цел развој на спортот во општина Радовиш, како и подобрување на психофизичките активности на младите.